Млад, успешен, талентиран, така би го опишала мојот денешен гостин. Станува збор за пијанистот Тоше Темелков, родом од Велес, но живее и работи во Скопје. Тоше, добро утро и добре дојде во нашата утринска програма. Благодарам за поканата. Вистина добро е да се биде во мојот роден град, да се зборува пред моите луѓе. Вистина така се чувствувам кога сум тука секогаш. Ќе разговараме нешто повеќе за она што денеска се занимаваш професионално, нели, со пијаното, но пред да преминеме за се она што го имаш остварено досега, првен да започнеме од каде започна љубовта воопшто кон пијаното, од каде се роди таа љубов? Дедо ми, на мајка ми и татко, бил познат гитарист и свирил и мандолина исто во бенд, значи народна музика, од оние патувачки бендови, тоа е по потекло од Богданци. Значи, јас сум мешан, мајка ми од Богданци, татко ми од Велес. И гените доаѓаат од таму. Но требало некој да ги препознае. И секогаш кога станува збор за малото детенце не знае ништо. Оно само чека некој да го препознае и да рече ова дете ќе може да успее. И тука би ја спомнала мојата наставничка од основна школа од Кирил и Методи, Нада Зографска. Значи, она препозна дека може би има нешто во мене, не знаела што. Некој талент. Нешто, затоа што она не е наставник по музичко, она е нели наставник по оделенска настава. И таа рече, детео треба да отиде или на англиски, или на музичко, нешто треба за да има плюс од оние основни часови по, нели, општество, македонски и така натаму. И моите родители рекоа, ајде да пробаме на музичко, англиски ќе научи и така и така. Да. И така беше, нели, од телевизија се учи англиски многу лесно. И кога ме однесла во музичко, се сеќавам на наставничката Мерџана Челева и наставничката Светлана Ташева, рекоа, детево ќе свири пијано и навистина ќе биде голем талент. Знам дека бев касно, значи на 8 годишна возраст треба се запише детето во второ оделение, тогаш, сега може би е трето. И јас дури отидов во јануари или февруари така да ме слушнат, да видат дали можам да испеам некоја песничка, дали имам ритам и така натаму. Но во рокот наредните 6 месеци јас стигнав веќе до трета година учебниците. И веќе после 2 години настапив и на надпревар, веднаш освоив прва награда и натаму концерти, солистички концерти. И навистина не станува збор само за работа, за вежбање, туку станува збор за нешто дадено од Бога, значи како дарба. И јас го осеќам тоа и навистина до крајот на својот живот имам одлучено дека таа дарба ќе ја користам. Се сеќаваш и на првиот момент кога стапи во контакт со пијаното, кога го погледна, кога седна, кога отствири некоја песна? Да, ми кажа дали сакаш да ни отсвириш, да пробаш да отсвириш нешто од тие детски песнички што ги знам. И јас пробав, нормално дека не знаев ништо затоа што немавме пијано дома. Понатаму нели ми купија она електрично како синтесајзер и понатаму ми купија пијано. Но сепак би кажал дека поврзаноста на желбата моја да свирам пијано е директно поврзана со мојата дарба или талент. Значи, она во што успеваш, она во што гледаш квалитет или напредок, тоа те влече уште повише да го правиш. И тука е мојата приказна, мислам, и мојата сторија најреална, дека јас забележав дека ова оди напред и ова е навистина она што треба јас да го правам. И продолжив. Така, после основното образование, следуваше средно образование, го продолживте на музичко, мислам дека беше така. Да. Како се снајдовте и во тие средношколски години? Тогаш имавте и повеќе можности и контакт, нели, да се запознаете со пијаното и да го истражувате, да учите, како беше? Да, тука во тој период беа моите најкризни, да кажам, тешки години, пубертет. И тука почнав да свирам дури и во бенд, почнав да свирам и бас гитара, и да слушам и различни видови на музика, различни стилови на музика. И би рекол дека ми требаше некој плюс
да кажам, предизвик за да повторно го засакам пијаното. И тука ќе ја спомнам мојата професорка од средно, Нина Среброва, и таа ќе дојдеше на час и ќе ми дадеше нека композиција да отсвирам, ја ќе ја научев за една недела и ќе отсвирев и она ќе речеше како е можно ти да не сакаш да свириш пијано и да бидеш познат пијанист. И ќе го завршеше часот. И јас викам, професорка, треба да имаме уште 40 минути. Ма ти не си за бас гитара, ти не си за бенд, ти си вика само за пијанист. И на крајот на годината успеа, значи јас се запишав на музичко средно како за контрабас, за бас да свирам, но таа успеа да ме префарли повторно на пијано и нормално го положив тој приемен испит во прва година на крај, значи приказната на некој начин се повторува, нели, се запишав во основно касно, исто и во средно, Да. касно се запишав. Сега во средно, значи тие деца што вежбаа околу мене, беа толку напред и тука веќе во мене, во мојот карактер, има некој надпреварувачки дух. И реков, јас што сака нека биде, ќе ги стигнам. И ќе освоам повторно прва награда и повторно ќе бидам на не прв, не некаде на некој врв на напреден. И така вежбав многу. Во средна школа вежбав највеќе, значи по 10, по 12 часов во денот. Не одев по дискотеки, значи не го памтам тој делот од средна школа од мојот живот, значи само памтам дека вежбав и толку. Така. Само да напоменеме дека имате дипломирано и ки најдобриот професор Борис Романов. Што научивте од него? Со какво искуство се стекнавте, да речеме, од најдобриот професор по пијано? Да, првиот контакт со него ми беше во средно, кога бев на негов семинар во Охрид и имав толку страв, затоа што слушав дека навистина е страшен и дека многу е строг и навистина тоа се потврди. Моите први часови со него на факултет, тој ме врати на основните лекции. И ми рече, сега ќе свириш повторно Моцарт, кој што е, нели, за дечиња Да. и за средна школа, и Черни. Значи, тие се два композитори кои што треба да ги поминеш уште во нижо основна школа, а јас на факултет во прва година свирев кај него композиција од нив. И на првиот час се сеќавам, ќе отсвирам еден ред од композицијата и тој ќе ме запре назад. А што сгрешив? Назад, вака треба. Ајде пак ќе почнам. Стоп, назад. Значи цел час 45 минути само свиревме еден ред. Така, значи Тоа е тој професор. Се Да. додека не ме стави во, да речеме, во таа нормала да свирам природно, да не се мачам. Навистина човек кој што ќе створи некои погрешни навики се мачи на пијаното. Значи знам мои пријатели, колеги кои што ги болат под лактицата, рамења ги болат, се згрчуваат на некои места каде што нема потреба. Значи кога свириш треба да си целосно ослободен, така, Слободен. опуштен. Минатата година во Велес одржавте пијано рецитал во рамки Велес град на културата. Како помина, кои беа впечатоците, нешто повеќе за овој настан да ни кажете? Да, тоа беше убав концерт. Беше организиран, нели, од градот Велес и од општината. Се чувствував, тогаш беше првиот мој камбек. Значи, тогаш првпат се вратив во мојот роден град. После, можеби, повеќе од 10 години. И од тогаш, затоа што беше толку позитивен тој концерт и тоа искуство, потајно, подсвесно си направив некоја одлука, ќе се враќам секоја година. Навистина ќе направам некоја традиција да во Велес, отприлика ова време кога се засенува, кога се заладува маце, секоја година би сакал да имам концерт, нели, ако даде Господ. И беше отприлика пола полна салата, значи 100 луѓе имаше. Публиката беше презадоволна, ме вратија 3 пати да отсвирам уште една композиција. И тоа исто така ми остави голем впечаток, што задоволството доаѓа од задоволна публика. Значи јас го осеќам тоа. Го знам дека тие не дошле да го потрошат времето залудно, туку дошле да влезат во еден друг свет, дошле да
бидат внесени во една димензија која што навистина ги отрнуваат секојдневните случувања, проблеми, што се не. Значи, животот навистина е отежнат, ни треба таков момент да влеземе во таа друга димензија, да осетиме нешто вон овој свет, нешто подуховно, да кажам, емоционално. И би рекол дека композициите кои што ги отсвирив лани беа на ниво. Ете, една од тие беше таа унгарска рапсодија број 6, која што навистина е голем проблем за многу пианисти. Многу скокови, многу брзина во десната рака со октави, со повторување. Но може да слушнеме... Да, веќе и гледачите може да погледнат во позадина. Нешто ми го одзима вниманието. Да. Нешто многу слично. Значи, ова е унгарска рапсодија број 2. И... Каде е ова? Овој концерт? Ова е во Охајо. Значи, само да видам... Концертот се одржи со посебна покана од една жена која што ме гледаше и ме има слушано како свирам на друго место. И таа е исто музичар, она свири оргулја. И таа рече, кај нас мора да направиш концерт во нашата сала. И јас реков, нема проблем, мислам, во секое време. Таа организираше се, значи, покани, направи постери, ме викна и на телевизија да го најавиме концертот. И таму отсвирив исто така доста интересни дела. Отсвирив од Шуман соната, отсвирив од Шопен, мислам дека или второто или третото скерцо. А ова е најинтересен момент, ако може да попуштиме. Значи, ова е... Так. Секоја чест. Зошто реков дека ова е интересен дел? Видете, композиторите давале можност да во самата композиција се вметне завршеток, а тоа се вика каденца.
И иако е ова многу позната композиција, значи сите ја знаеме, унгарска рапсодија број 2 од Франц Лист, сепак ова што го слушнавме беше компонирано од Сергеј Рахманинов. Дали повеќето композиции на ваков начин завршуваат со кулминација? Да, значи имате, не би рекол повеќето, но имате тенденција да на крајот покажете онака најголем квалитет во изведба. И оваа композиција конкретно и рапсодиите што се напишани, значи најчесто на крајот онака забрзуваат форте и стигнуваш до завршеток. Но дали заприметивте дека Сергеј Рахманинов, она што го слушнавме сега, ги користи мотивите од унгарска рапсодија број 2 и ги комбинира, ги става и во десна рака една мелодија, во лева рака друга мелодија и прави некоја хармонија која што е тотално различна, ама сепак тоа е делото на Франц Лист. И тоа е она што мене ме привлекува и дури имам и своји некои обиди, да кажам, да правам аранжмани, значи да земам мотиви од композиции и да ги направам интересни на начин на кој што јас ги чувствувам, значи не е тоа компонирање, многу луѓе ме прашуваат дали си ти композитор. Искрено да кажам, не. Значи сум пробал милион пати. Јас сум пијанист. Да, јас сум пијанист. И кога станува збор за изведба, јас можам да направам некоја мала промена, нешто да биде поинтересно, дури и хармонијата можам да променам, ама да излезе нешто од мене, значи треба да излезе така ново компонирано мелодија, нешто, некоја или па текст, нешто тешко. Да. Сега нема. Ова што сега го погледнавме и гледачите што го погледнаа во моментов, споменавте дека се одржува во Охајо, Америка. Дали беше ова и дел од таа турнеја која што вие имавте во Америка? Да, лани поминав низ повеќе држави и значи секој кој што ме покани, мислам дека остана презадоволен и беше изненаден во секој случај, затоа што начинот на кој што ги наоѓам тие контакти е, значи или ме слушнале некаде или ме виделе, па после тоа ме контактираат. Значи комуникацијата е многу интересна, се бара термин, тие сали се презафатени, значи но отсвирив концерти во Колорадо, во Тексас, во Пенсилванија, во Охајо. Во Охајо имав повеќе концерти, односно затоа што жена ми е од таму и повеќе луѓе ме знаат. И планот е сега во ноември кога ќе одиме повторно за Америка да се оствари тој контакт повторно. Веќе имам закажано 2 концерти во Охајо и во Пенсилванија на истите места како повторно враќање. Да, значи беа задоволни и ветија дека сега ќе има уште пополна сала, иако јас бев пријатно изненаден кога навистина и на балконот имаше значи луѓе, но сепак тие искуства во Америка се многу поразлични од искуството кога ќе се вратам во мојот роден град. И навистина имам направено како одлука да кога ќе се вратам во Македонија, значи единствено да си концертирам тука во Велес. И можеби ќе прифатам некоја покана ако има некаде, нели, во Битола, во Скопје, во Охрид и така натаму, но Велес да ми биде на приоритет број 1. И луѓето од цела Македонија би сакал, тоа ми е желба, да го гледаат Велес како место каде што има многу збиднување. Значи многу ми беше драго што го видов прилогот додека чекав дека во Велес значи античката драма. Да. Значи Велес е позната по град на културата. Да. Значи освен овие концерти кои што ги правите вие, некои други пијанисти, исто така во Велес еве видовме дека обично секој период од годината се случуваат некои културни манифестации, нешто по што нашиот град е препознатлив. Еве сега во наредниот период, односно во месец октомври имаме Питијадата. Значи нешто по што Велес е позната не само во нашата земја, туку насекаде. И мене ме радува фактот што нели во нашиот град токму се случуваат такви збиднувања. И следното прашање ми е тоа, како е чувството да настапувате пред домашна публика и онаа странска публика? Атмосферата дали е подруга? Подруга е и ќе бидам искрен, имам повише трема пред домашна публика. И
си има своји причини. Значи, еве ќе спомнам една, татко ми и мајка ми Да, ме гледаат во да. публиката. Значи, сепак тоа чувство кога знаете дека некој ве знае уште од само раѓање, ве пораснал и така натаму, или по наставничката од основна школа. Така. Светлана Ташева или Мержана Челева. Тоа е, како да кажам, голем предизвик да покажете дека сте напреднале, да покажете дека сте веќе возрастна своја личност, дека сте влегли во тие води каде што добро, јас секогаш прашувам за коментари, за дали сум на прав пат и така натаму, но сепак не сум зависен више од некој наставник или професор да ми каже како треба да се подготви некое дело. И тоа е голем предизвик. Тоа е она што и сакам да го надминам, да живеам во тоа. Значи, искрено да кажам, по-неуспешни ми се изведбите тука, отколку во Америка. Во Америка се чудам како прв пат ги гледам нели луѓе, тоа ќе се соберат 300-400 луѓе. А како реагираат тие? Каква е нивната реакција кога ги гледаат овие ваши настапи? Реакцијата е секогаш слична, дури, значи и тука и таму. Сепак станува збор за поврзаноста на тој што изведува и тие што слушаат. Значи, јас се стремам да бидам во најблизок контакт со мојата публика, без разлика што јас сум на сцена, тие се во своите столчиња во публиката. Контактот не мора да биде физички, да биде... Значи, тоа е контакт преку звукот, преку етерот. И јас се осеќам добро кога гледам дека тие се задоволни. Дури во текот на еден концерт јас можам да, или ако е поспор делот или композицијата, можам да погледнам, да се свртам кој нив и на некој начин и со тоа да им изразам благодарност и да искажам некоја љубов дека тие се тука за да уживаат во мојата музика. Значи, се стремам кон тоа, не верувам дека сум стигнал до некој врв, се уште има и ќе има до крајот на животот напредување, но верувам дека тоа е патот. Тоа е патот кога ќе излезете да изведувате нешто, кога ќе застанете на сцена. Значи, што сакате да постигнете? Што ви е вашата цел? Мојата цел е да дадам љубов, да музиката ги допре душите и срцата на луѓето и тие кога ќе станат, кога ќе аплаудираат, да тоа го направат во радост, во задоволство. Не мора да значи дека тие ме аплаудираат, браво, супер си, не знам, нешто посебно си. Не сум јас ништо посебно, секој си има некоја своја дарба. Значи, јас ако сум музичар, некој е сликар, некој може архитект, некој може доктор, например, некој работи со многу ситни штрафови. Например, брат ми има таков дар што толку ситни детали ги чепка, искрено да кажам, ја не знам како издржува. Значи, не сум јас за тоа. Но го ценам тоа и верувам дека луѓето кога ќе аплаудираат викаат супер, уживав и баш сакам повторно, нели? Затоа се организира и втор концерт. Да, сега нешто ќе поразговараме и за вториот концерт што ќе биде во Велес. Мисля, че за околу 2 недели на 14 октомври е вториот концерт пред велешката публика. За што точно станува збор? Да, делата нема да ги откријам, ќе сакам кога ќе стигнат луѓето да бидат пријатно изненадени. Значи, верувате, ќе биде убав концерт, ќе биде она што се стремам нели повторно да го надминам тој предизвик, да мојата публика ме прифати сега како по-созрян, да кажам, пианист. Но се надевам дека овој пат ќе наполниме салата. Значи, јас минатиот пат само луѓе кои што ми се блиски, кои што се од Велес, ме знаат така кога сум бил дете, ги поканив и дојдоа. Сега поканувам од цела Македонија. Значи, сега луѓе од Охрид ги поканив, луѓе од Кавадарци, Битола, Скопје. Значи, сакам да се наполни салата и имам желба да видам полна сала, што верувам дека ќе резултира со уште поквалитетна изведба. Не знам зошто, сигурно оние кои што се занимаваат со психологија или со некои такви науки,
има големо влијание кога ќе видам полна сала. Значи нешто во мене Нешто ви дава како поттик. да. Така. Да, кога ќе видам полна сала, седнувам и не знам што ќе биде. Значи тоа е стварно изведба која што и самиот се чудам. Викам како јас го отсвирив, нели, на некој начин. Нели, подготовката е едно, но самиот концерт е тотално друго. Не можеме да споредиме јас додека вежбам сам што излегува како резултат, како продукт и што излегува на самиот концерт. Тоа е неспоредливо, не може да се спореди. Да, ќе бидеме таму, ќе видиме нели што точно ќе биде, ќе уживаме во настапот, во се она што ќе ни приредиш тогаш. Дали може сега и да видиме, односно да ни кажеш вториот концерт, ако може од режија да го пуштат, каде се одржува тој концерт, за што точно станува збор, која е оваа композиција? Ова мислам дека е истото така од претходно? Не, ова е во Ланкестер, Пенсилванија, мислам. Да. И слушаме дело од Шопен, кое што е многу познато. Може да попуштиме. Еве да го демантираме она што го споменавме преска, па оваа композиција заврши малку по-тивко. Ете така. Иако истекот на целата композиција беше нели брзо и така натаму, сепак крајот е некој мир. И многу интересно во оваа композиција, ова е фантазија импромпту од Фредерик Шопен, што нели цело време така е некоја борба, нешто се движи и на крајот, ако осетивте во мелодијата во левата рака, се слушна некоја светлина. Значи, излезе некој зрак. И тука више доаѓа таа надеж дека иако животот има толку проблеми, има толку многу работи кои што не ни се јасни, не можеме да кажеме дека имаме контрола врз животот. Немаме. Навистина, човек кој што ќе каже, јас сум не знам, газда, имам толку и толку пари, можам се да направам, имам моќ. Ќе го погледам во очи и ќе речам, тоа не е точно. Ти немаш моќ да станеш са баља ако не ти е пишано. И навистина, она што го во изведбата го сакав да го покажам во оваа композиција е дека сепак таа светлина, тој зрак мора да го најдеме на друго место, не во нас. Ние можеме да трагаме во нас, можеме да бараме колку сакаме да бараме некои убави работи, ќе најдеме некои карактеристики, некои остатоци, нели, љубов, така натаму. Но сепак таа суштинска светлина, тој мир, таа нишка што цело време ќе не води низ животот, треба на друго место да ја побараме. Според мене и тоа сакам да го покажам, нели, беше таа борба и после тоа во левата рака излета многу. Така да, интересно. Да. Имате ли омилени автори некои композиции што сакате редовно така да си ги отсвирите?
Да, ова прашање е секогаш предизвик, затоа што секогаш во различен период, различни композитори ми се блиски и различни дела, конкретно. Значи, сега најинтересно дело ми е искрено Рахмаинов сонатата број 2. Затоа што на некој начин ја сметам како голем предизвик. Се уште не ми е спремна. Значи нема да ја отсвирам за 2 недели. Но такви убави моменти има во незе, такви длабоки емоции што знаете, во сонатите и во делата кои што се малку подолги, оваа соната трае 35 минути. Зависи нели како изведува, нели вториот дел најчесто е малку поспор, може некој да поразлече и така на тоа, од прилика. И во овие дела, значи таа мелодија која што почнува некаде после воведот и се провеува низ сите 3 става, не може да останете ладен, да речете ова е нешто напишано така паушално или е напишано технички, математички, знаете, луѓето мислат дека композиторите само онака ставаат ноти некои. Тука ми се допаѓа ова, дека не е така. Значи, тие го отсликуваат животот. И таа мелодија, која што почнува, тоа сме, на некој начин, ние сме во сите тие различни ситуации, ние сме луѓето кои што, иако нели се променуваме, прво сме биле деца, тинејџери и така натаму, сепак ние сме. И од самото раѓање, тоа е тој карактерот на човекот кој што, верувале или не се менува кој колку многу. Како се бил, таков се, нели? Само можеме да промениме некои навики или така натаму. Но кога станува збор за општо кој композитор најмногу го почитувам, значи јас ќе го спомнам таткото на музиката. Нема да не влегуваме многу во историјата на музиката, како започнала музиката и така натаму, ќе навлеземе конкретно и ќе спомнам само за класичната музика. Значи како класичната музика почнала да се развива, а тоа е од Јохан Себастијан Бах. Значи еден човек, една личност која што верува или не бил познат во свое време. Значи живеел во Лајпциг, најголемиот дел од неговото време, и бил како кантор во некоја лутеранска црква или така нешто. Значи тоа значи дека свирел оргулја, бил одговорен за ако имало хор, нешто и така натаму, но се во служба на Бог, да се прослави Бог, да се заврши таа некоја литургија и така натаму. И тој е оној кој што направил нешто што никој до сега го нема направено. Значи, од неговите предходници до после него сите композитори што доаѓаат, значи тој се истакнува на некој начин како човек кој што во свое време бил вонвременски. Неговите дела до ден денеска се енигма за многу луѓе како, на кој начин тој ја спровел таа хармонија. Вие земете дело од Моцарт, ќе знаете дека тоа спаѓа во класичната ера, значи тоа е на некој начин препознатливо. Но земете дело од Бах и дури обработете го или слушнете го како се изведува, дури сега слушам како изведуваат рок бендови, како изведуваат дело од Бах. И пак звучи добро. Затоа тоа сакам да го кажам дека тој е вонвременски, но таа мисла секогаш ме онака ме интригира. Тој во свое време вака ќе каже, па видете на музиката или изведувањето едноставно да ги удрите точните дирки или клавиши во точно време, на правилен начин. Знаете, ги сваќа да работите многу едноставно. И имал едноставен живот. Нели, како што кажав, не бил познат дури до времето на Менделсон. Тој станал познат. Верували или не, значи некои добри 100 и кусур години додека не излегол на површина и би рекол дека многу голем дел од неговите дела ги нема.
Не знаеме колку дела има напишано, отприлика некои 1000 се зачувани, но тој пишал едно дело неделно. Па да, можеме сега да заклучиме колку имал. Да. Да. Значи и сето тоа го правил во служба на Бога, ја тоа се чудам. За колку време отприлика ви е потребно да подготвите некоја композиција? Велите еве за 2 недели оваа композиција што ја споменавте нема да стигнете. Бара ли тоа напорна работа, вежбање, учење? Добро прашање, баш зависно од композицијата. Значи оваа соната, втората соната Рахмаинов, ќе ми треба добри 5-6 месеци, затоа што сепак јас не сум посветен само на пијаното. Значи ако сум само посветен на пијаното, можеби ќе ја спремам за месец дена, да речеме. Но изискува и плюс не ја спремам само неизе. Значи јас се обидувам и желба ми е да одржам материјал или програма од некои 10 сати. Значи да имам во секое време спремно 10 концерти. И тоа е всушност мојата желба, да кога некој ќе сака да отсвирам некој концерт, јас им кажувам, повели, одбери си програма. Значи, нека бидат тие дел од она што сакаат да јас да го отсвирам, и тоа бара многу работа. Значи, не само да подготвуваш нови дела, туку да одржуваш дела кои што веќе си ги спремил. Но ако земеме некој дело, например, валцер некој од Шопен или некој дело од Дебюси или од Бетовен, многу помалку. Значи, и сепак зависно од која ера. Например, едни од најтешките дела за мене се делата од 20 век. Значи, ќе спомнам делата на Прокофиев, Сергеј Прокофиев, Стравински. Тие дела, или Балакирев, тие дела се едноставно со други димензии, други хармонии, други мелодии. Композиторите не оделе само во комплексност на делото, туку во комплексност и на изведбата. Значи, новите дела бараат таква техничка спремност, што не можете едноставно да кажете спремен сум ако само го научите на памет или ако само го цвирите еднаш. Ако делото го спремите, ако кажете дека е спремно, тоа значи дека сте го научили на памет, имате изведба од него барем 2-3 пати, и тогаш ќе кажете, окей, можам да го отсвирам. Интересно е што јас, како навика, имам да кога имам концерт, пред да имам концерт, програмот го отсвирам 2-3 пати во еден, во еден здив. Значи да стигнам до тоа ниво, да целиот концерт го имам спремено да го отсвирам 3 пати на високо ниво, за кога ќе дојде концертот, значи денот на концертот јас само ќе опробам пијаното. Нема да свирам, да вежбам многу, туку само ќе опробам пијаното и ќе го отсвирам целиот програм еднаш, и ќе ми биде како едноставно уживање, како песна. Освен љубовта кон пијаното, дали имате и љубов кон некој друг инструмент, можеби? Да, значи како што спомнав, свирев во бенд во тие тинејџерски години, и од тогаш ми остана гитарата. Тогаш свирев бас гитара, но било каква гитара. Сега најмногу ме влече она што Владко Стефановски го прави со нашите фолклорни песни, народни песни, и искрено се наоѓам себе си многу често, имам гитара дома, ќе си седнам, значи можам да ги свирам до некаде, не на некој висок стил, калајџиско, пајдушко, овие што се народните песни. Тоа сепак е љубовта од дедото, така? Да, за народни песни јас имам голем репертоар. Значи, секој време можам оние што се староградски да седнеме, да си отсвириме, да си запееме. Сепак сум македонец, нели? Да, мораме да споменеме, јави да им кажеме и на гледачите дека вие сте татко на 4 машки деца. Да, фала Господ. Да се здрави и живи. Како тие имаат ли некоја љубов кон она што вие сега го работите, додека на пример свирите некоја композиција, знаат ли често да дојдат да ве прашаат што е ова, па сакам и јас да пробам да видам како е? Да, они се уште малечки. Секогаш ќе има тензија
во луѓето кои што имаат некоја желба, имаат постигнување во животот, нели да го пренесат тоа на своите деца. И јас ја чувствувам таа тензија искрено, да некој од нив стане пианист. И секогаш го поставам прашањето кој ќе биде тоа. Значи 4 машки дечиња, сите од нив, секој од нив верувам дека е со моите гени, и жена ми исто така има музички гени, значи има прекрасен глас. И верувам дека тие имаат талент. Кога станува збор за интерес, искрено да кажам, треба на некој начин да се мотивираат децата од друга гледна точка, значи да се најде некој друг пат не од нас. Јас не сум направил таков чекор да речеме сега мора да вежбаш или мора да почнеш да свириш тој инструмент. Они сите си имаат кажано кој инструмент ќе го свират. Сите си имаат замислено. Еден од нив има кажано пијано еднаш, ама после тоа ќе смени нешто, ќе каже виолина, некој ќе каже саксофон и така натаму, или ударни инструменти. Но верувам дека ќе дое тој момент, значи сепак се уште се мали, под 7 се, под 7 годинки, и ќе одлучат заедно со нас и ние ќе се на некој начин стремиме кон тоа да им бидеме мотиватори. Значи, јас ќе бидам желен ако ти речате и слушам сакам да свирам пијано и ти да ми бидеш професор или наставник, но не го притискам тоа во ниеден момент. И не верувам дека, значи она што е исто така тензија, е сите оние видеоклипови кои што ги гледаме на YouTube од кинески дечиња кои што почнаа на не знам 2-3 години да свират, 4 години веќе свират дела, 6 години дела од Шопен и така натаму, и јас имам така некое чувство веднаш тоа не ми се допаѓа. Значи нешто во мене кажува нема јас тоа да ми го направам на моите дечиња. На моите дечиња ќе им дадам можност да бидат дечиња пред се. Да. И да уживаат во детството. Нека се валкаат, нека се така качуваат, кај треба да се качуваат. Да си играат со песок на улица. Да си играат со дечиња, спорт и така натаму. Музиката ќе се развие. Кога тогаш ќе се развие и не планирам да им го земам детството. Значи ме прашуваат сите, зошто до сега не си почнал на 4 годишна возраст? Да, но си еднаш почнал? си дете. Извини, доколку да имаат љубов да се занимаваат со ова, ќе се занимаваат цел живот. Да. Дали може од режија да го погледнеме уште едниот настап на Тоше и да го прокоментираме, да видиме за што точно станува збор? Мислам дека веќе нешто слушаме во позадина. Ова беше претходното што го коментиравме, така? Ова е во Велес. Ова е во Велес? Да, од ланската година. Добро. Која е композицијата? Значи, мислам дека ова е Сергеј Рахманинов, прелудиумот во Цисмол. Интересно е што овој прелудиум го отсвирив после завршетокот на целата програма. Значи, во моментот одлучив дека морам да отсвирам уште нешто. Не бев сигурен, значи, јас завршив, нели, се вратив, излегов од сцената, па пак се вратив, и луѓето се уште ми ракоплеска и онака стоеја. Ја ги погледнав, викам, окей, спремен сум, ќе отсвирам уште една композиција и испадна да отсвирам и уште една. Без план, онака беше водено од моментот и водено од таа енергија. Добро, Тоше, нека ова последно видео, последниот настап, нека биде и како повод за она и најава за она што ќе се случи на 14 октомври. Ние ќе бидеме таму, еве и сите гледачи ги покануваме да бидат дел од вашиот концерт што ќе се одржи тука во Велес. Од самиот разговор, да, веќе може да погледнат и да го видат овој постер, значи пијано рецитал Тоше Темелков, сала Бели Мугри во Велес, петок 14 октомври со почеток од 19 часот и влезот е слободен. Така? Јас само тука морам да ти се заблагодарам, да ти посакам да имаш успешна кариера, многу концерти тука во Велес, исто така и во странство, и се надевам дека наредна прилика ќе бидеш повторно наша гостин и ќе ни раскажеш се она што е сработено од твоја страна. Благодарам уште еднаш, ова е добра можност и прв пат сум во вашето студио.
добра можност да и понатаму, значи соработуваме, да се гледаме, да се слушаме и би им посакал на сите оние кои што гледаат да пробаат да најдат начин како да дојдат на концерт. Значи не е исто да слушнете нешто на YouTube, на телевизија или на убави звучници и така натаму. Сепак живата изведба носи многу повеќе, би рекол 100 пати повеќе. Да, така имаат во што да уживаат. И Да. да видат и да слушнат Да, истовремено. и да влезат во друг свет малку. Така. Ти благодарам уште еднаш. Да, благодарам.